Населението во Македонија денеска второ утро поред се буди според зимско сметање на времето. Предходно во неделата секој мораше да ги врати стрелките на часовникот еден час наназад, па во три часот тие означуваат два, или се враќаа на два часот. Тоа значи дека наутро подоцна ќе започнува денот и работното време, а попладне порано ќе завршува, а за еден час порано и ќе се стемнува. Најголем дел од населението во нашата држава воопшто не реагира на промената и нема некакви коментари дали тоа му го отежнува секојдневието или му пречи во извршувањето на секојдневните обврски. Но двојното сметање на времето, летно и зимско, американците го доживуваат како стресна појава која им ги попречува навиките, па некои од нив бараат и лекарска интервенција додека да се прилагодат. Научниците се соподелили мислења околу оправданоста од менувањето на летно и зимско сметање на времето. Едни сметат дека тоа пореметува многу сегменти од функционирањето на организмот. Други пак се на мислење дека примарни се ефектите во работењето кои ги носи промената, бидејќи така од луѓето се извлекува максимумот во работењето.